Низа од свирепи околности претвораат тивко и повлечено момче во суров, бескомпромисен водач на група отфрлени штитеници од дом за деца без родители. Заедно тие тргнуваат во слепа одмазда кон светот зад нивните ѕидови, што им нанел само болка и страдање. Светот во кој за нив постои само едно заедничко име – Џган. Џган е дебитантскиот игран филм на режисерот Вардан Тозија. Главните улоги ги толкуваат Мартин Ѓорговски, Денис Абдула и Никола Ристановски. Во филмот од останатата актерска екипа играат и Сара Климовска, Љупчо Тодоровски, Адем Карага, Горан Стојановски, Игор Стојчевски, Борис Дамовски, Марија Кондовска, Саша Чиникиќ, Ристо Боразденов и Мартин Живковски. Поведен од слоганот на филмот дека никој не е роден насилен, Вардан Тозија го изработи и сценариото, дизајнот на шминката и маските ги изработи Горан Ињатовски, костимограф е Жаклина Крстевска, дизајнер на звук е Игор Поповски, музиката ја работеше Александар Пеовски, сценографијата е дело на Кирил Спасески и Наташа Димитровска. Директор на фотографија е Владимир Самуиловски, монтажер е Атанас Ѓоргиев, кастингот го работеше Киријана Николовска, а продуцент на филмот е Огнен Антонов. Во 3D киното во Битола на 31 март премиерно ќе биде прикажан македонскиот филм Џган во режија на македонскиот режисер Вардан Тозија. Она што е интересно дека на 31 во Битола ќе биде присутна целата актерска екипа. Билетите се веќе пуштени во продажба и чинат 100 денари, па битолчани, не пропуштајте.